Председателот Ѓорги Иванов на пресконференција доцна попладнево соопшти дека нема да го подпише указот за законот за јазиците, што собранието го изгласа на 11 јануари. Председателот повтори дека донесениот закон е противуставен, репресивен и представува закана за унитарниот карактер на државата. Пред Вилата Водно е Мирјана Трпчевска, Мира, председателот образложи од кои причини не го подпишува указот на законот. Така, Тања, на 30 часа до истекување на законскиот рок, кој што го имаше председателот од 7 дена за да го донесе одлуката и да ја сообшти пред јавноста за тоа каков ќе биде неговиот одговор во контекст на законот за употреба на јазиците, председателот го испорача одговорот до јавноста и до политичките представници со тоа што дека нема да го подпише указот за овој закон. Во образложението председателот Иванов кажа дека и во минатото неколку и посочувал дека не е добро кога се отвараат прашања кои што биле предходно абсолвирани, а во функција на некои краткорочни политички бенефити. Председателот Иванов рече дека овој закон е депресивен, неправеден и дека го фаворизира само албанскиот јазик. При тоа рече дека може да наметне скап паралелизам кој што би довел до блокада и нефункционалност на институциите, па може би и во некоја иднина да доведат до ситуација на потребата за отварање за редефинирање на државата, со што би се нарушил унитарниот карактер, територијалниот интегритет и суверенитет. Во едно од образложенијата, председателот Иванов кажа дека било злоупотребено европското знаменце, бидејќи со европско знаменце се носел овој закон, практично закон кој е донесен со просто мнозинство, а треба да замени закон кој бил еден од системските. Иванов уште кажа дека со ова практично Република Македонија како сама да си наметнува услови за членство во Европската унија, бидејќи со тоа што законот бил со европско знаменце во услови кога нема директива за усогласување на македонското со европското законодавство, Македонија како сама да си наметнува услови со оваа содржина на овој закон. Исто така, председателот нагласи дека една од причините за ваквиот негов одговор и став е тоа што законот бил донесен без поширока јавна дебата, без присуство на опозицијата во законодавниот дом. Да го чуеме обраќањето на председателот Иванов. Во последното годишно обраќање потенцирав дека овој закон е донесен со европско знаменце, без при тоа да постои европска директива што налага усогласување на македонското законодавство со законодавството на Унијата. Со овој закон Република Македонија ќе стане можеби единствената европска држава која сама си поставува услови за членство во Унијата кои никој не ги бара. За абсурдо да биде поголем, дури и укажувањата на представниците на Европската Унија не беа испочитувани и беа игнорирани. Европското знаменце е злоупотребено за со просто мнозинство да се донесе закон со кој се менуваат системски закони кои пак се носат со двотретинско мнозинство. Со овој закон се воведува многу скап паралелизам во сите органи на државната власт, што води кон нивна целосна блокада и нефункционалност. Во услови на блокада постои опасност да се отвори прашањето за уставното редефинирање и загрозување на унитарноста, суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија. Преку праведни и општо прифатени закони, ние донесуваме неправеден и репресивен закон со кој се фаворизира само албанскиот јазик. Затоа, имајќи ги предвид моите согледувања за неусогласеноста на законот за употреба на јазиците со Уставот, но и изнесените укажувања на експертската и пошироката јавност за противуставноста на овој закон, а врз основа на член 75 од Уставот на Република Македонија, донесов одлука да не го подпишувам указот за гласување на законот за употреба на јазиците. Денес упатив писмо до Собранието на Република Македонија со кој информирам дека не го подпишувам указот за прогласување на законот за употреба на јазиците. Во прилог на тоа писмо се наоѓа и деталното правно образложение на мојата одлука. Ги повикувам пратениците на Собранието на Република Македонија внимателно да ги разгледаат моите забелешки,
Очекувам од нив одговорно и совесно да постапат, затоа што само така ќе дојдеме со сеофатно решение за вистинско унапредување на употребата на јазиците, без при тоа да се создаваат поделби. Тоа беше обрекањето на председателот Иваново, кој тој обрезложува својата одлука зошто не го подпишува указот на законот за употреба на јазиците. Како што веќе слушнавте, председателот испратил писмо и обрезложение зошто се решил на таквиот чин. Обрезложението е на 14 страници, содржи 21 точка. Јас ќе прочитам само еден мал дел на што се однесуваат најголемите забелешки на председателот Иванов на законот, а се однесуваат на 19 члена. Во правното обрезложение доставено од страна на председателот Иванов, 19 членови од законот за употреба на јазиците се наведени како противуставни. Спротивни на уставот се нотираат членовите од 1 до 14, членот 16, 17, 22, 23 и 24. Посочените членови главно се во спротивно со амандманот 5 од уставот на Република Македонија, стои во обрезложението на председателот Иванов испратено до законодавниот дом. Во правната аргументација е посочено и прекршување на амандманот 8 и на членовите 8, 9, 51, 52 и 54 и 108 од Уставот на Република Македонија. Во услови кога председателот него потпишува указот на одреден закон, уставните одредби како и деловникот на собранието даваат можност пратениците уште еднаш да го разгледаат законот и ако го донесат макар и со просто со мнозинство од вкупниот број на пратеници, тогаш председателот е должен да го потпише указот на законот. Председателот во друга ситуација е должен да го потпише указот на законот кога некој закон се носи со двотретинско мнозинство, што сега не е случај со оглед на фактот што опозиционата партија ВМРО-ДПМН не е вратена назад во законодавниот дом, но и со оглед на нивниот став дека не го поддржуваат овој закон со образложение дека не е уставен и го крши уставот. Во продолжение предлагам да продолжиме нели со останатите содржини од дневникот. Тука би се одјавиле со оваа наша вест да повторам уште еднаш дека председателот Иванов не го потпиша указот за законот за употреба на јазиците.